Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Градоначалникот Бакрачевски даде отчет за реализираните активности и проекти за 2016 година. Во 2016 направени голем број проекти во делот на туристичката промоција на Охрид. Се поголем е бројот на странци кои купуваат станови во Охрид. Обевна програма на Завод и Музејот Охрид за 2017 година. Музејот на вода во заливот на Коските и Самуиловата тврдина се уште се најпосетуваните објекти во Охрид. До крајот на годината се очекува да започне изградбата на Охридскиот театар. Се изготвува нов закон за заштита на лични податоци според насоките на Европската унија. Српската земница во Македонија денеска го празнува празникот Свети Сава, кој е еден од најголемите српски празници. Председателот Ѓорѓе Иванов и градоначалникот Никола Бакрачевски упатија честитка до припадниците на Српската заедница по повод празникот Свети Сава. Зајакнување на партиципативната демократија, регионална дебата во Охрид. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Ние започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Градоначалникот даде отчет за реализираните проекти во 2016 година. Самуиловата тврдина и музеот на вода најпосетувани туристички објекти во Охрид. Србите во Охрид по 10-ти пат го прославија празникот Света Сава. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме, а поопширно заистите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Градоначалникот Никола Бакрачевски денеска одржа пресконференција на која направи преглед на позначајните активности на изминатите години од развојната програма, а реализирани во секторот за туризам, како и преглед на позначајните проекти, изработени и реализирани во соработка со различни меѓународни, европски и национални фондови, институции и организации. Во 2016 година во фокусот на вниманието беа активностите за целосна реализација на веќе добиените меѓународни проекти од различни европски фондови, како што се големите инфраструктурни зафати од проектот Вотернет со вредност од 210.000 евра од програмата за прекугранична соработка на Европската унија помеѓу Република Македонија и Република Грција, од кои 150.000 евра за општина Охрид и со период на имплементација од 18 месеци, истакна градоначалникот Никола Бакрачевски на денешниот отчет за активностите и проектите реализирани во 2016 година. Главни проектни активности за Обштината беа изградба на 200 метри пешачка патека на потек парк канал Студенчишта во вредност од 114.304 евра, набавка на информативен туристички киоск во вредност од 9.000 евра, изработка на промотивни штандови, билборди, промотивен материјал и слично. Во компонентата за прекугранична соработка на Македонија и Грција, од ИПА програмата за 2016 година. Исто така се реализира проектот за поддршка на прекуграничното предприемништво во вкупен износ од 184.958 евра, од кои 74.500 евра за Општина Охрид, чие време трајање на проектот изнесува 15 месеци. Минатата година е одобрен, е и во фаза на реализација проектот за активен туризам, лактив туризам, заедно со уште неколку европски градови од Козме програмата на Европската унија, во висина од 30.000 евра, како прва општина од Македонија која добила проект од
ова европска програма. Во овој момент, напомена Бакрачевски, се реализира еден од инфраструктурните проекти во партнерство со Центарот за Југозападен Плански регион и Бирото за регионален развој, подземните контейнери и јавните тоалети во вкупна вредност од 56.000 евра. Поставувањето на подземните контейнери е завршено во 2016-тата, додека поставувањето на јавните тоалети е во фаза на реализација и е планирано да бидат завршени сите активности до почетокот на туристичката сезона 2017-та. Во 2016-та година беше реализиран, односно финализиран проектот за реконструкција и енергетска ефикасност на централната градинка Јасна Ристеска во вредност од 57.096 евра. Исто така, во соработка со Центарот за развој на Југозападниот Плански регион и Бирото за регионален развој, се реализира проектот во основното училиште Кочо Расимов Черек во вредност од 455.718 денари. Со проектот Германската амбасада се опреми кабинетот по биологија во основното училиште Григор Паничев во вредност од 396.160 денари. Во 2016-тата, како резултат на меѓусебно стекнатата доверба и успешната реализација на претходните проекти од страна на Амбасадата на Австралија во Белград, повторно биле обезбедени финансиски средства за опрема и друга поддршка на дневниот центар Зраци за лицата со посебни потреби во висина од 6.000 австралиски долари. Првиот човек на Општина Охрид потенцираше дека вкупната вредност на добиени грантови средства во периодот од 2013-тата до сега ја надминува бројката над 1 милион 100.000 евра. Она на што сите ние сме особено горди и представува најголема сатисфакција за локалната, но и за сите граѓани на Охрид, се преземените активности и добиените резултати во делот на интензивната и успешна туристичка промоција на градот Охрид. Истакна градоначалникот Никола Бакрачевски на денешниот отчет за сработените проекти во 2016 година. Во 2016 година Охрид беше во рекорден обем застапен на светските пишани и електронски медиуми, рече градоначалникот Никола Бакрачевски на денешниот отчет за сработените проекти во 2016 година. Маркетинг кампањата која Општина Охрид агресивно ја реализираше во претходните години и активностите кои беа преземени за промоција на Охрид резултираа со објави, репортажи и надписи во над 200 светски реномирани медиуми, телевизиски куќи, магазини, портали и слично. Промотивните активности кои се преземаат се базичен фактор за зголемување на интересот на странските туристички работници и професионалци, како за инкорпорирање на Охрид во структурата на своите пакет аранжмани, така и за отворање на нови директни авиолинии кон градот Охрид. При тоа, направени се повеќе таргетирани промотивни настани на Охрид, и тоа во Прага, во Виена, во Страсбург, во Далјан, во Кина, во Тел Авив, во Белград, во Сарајево, во Ниш и во многу други градови. Преземените активности, нагласи Бакрачевски, неизбежно резултираат во перманентен раст и тоа во посетеноста од домашните и од странските туристи, се реализирани над 830.000 ноќевања од страна на над 230.000 посетители во 2016-тата. Несопирливо се приближуваме до бројката од над 1 милион ноќевања. Во последните 4 години, порастот на странски посетители во просек се движи до 15% зголемување компарирано со претходната година. Додека во последните 2 години реализирани се по над 300.000 ноќевања на странски туристи годишно. Според првиот човек на Општина Охрид, особено важен е податокот дека во последните 3 години не само што е стабилизиран бројот на домашни туристи, поречи си 7 години опаѓање, туку во последните 2 години нивниот број значително се зголемува. Така само во 2016 година од страна на околу 110.000 домашни туристи реализирани се над 530.000 ноќевања. Градоначалникот во таа насока најави дека со уште поголем интензитет и поголема посветеност ќе продолжат да работат и во наредниот период.
Безвременскиот Охрид ги воодушевува посетителите и влюбениците во културно-историското и природното наследство. Сето ова на дополнето со идеалната клима и чистиот воздух ги привлекува нашите иселеници, но и странците да донесат одлука за купување претежно на станови во Охрид, но има и такви кои купуваат куќи во старото градско јадро. Во последната деценија се поголем е бројот на странски државјани кои се одлучуваат дел од нивниот капитал да го инвестираат во недвижен имот во Охрид. Ако до пред некоја година во тоа преничаа холанѓаните, во последно време тој примат го преземаат турските државјани. Сега најново и најинтересно како појава е дека покрај холанѓаните имаме појава и на интерес, односно купување на станови од страна на турски државјани. Значи, тоа е веќе реалност и се случува во Охрид. Тие се воодушевени од Охрид и од неговите убавини и веќе почнаа да купуваат станови во Охрид. Некои се интересираат и за куќи. Немајната на тие станови и куќи во моментов им е за задоволување на нивните туристички потреби или за живење во пензионерскиот дел од нивниот живот. Причините за ваквите трендови Спасеска Цветковска ги гледа во тоа што со нивните приходи од странските пензии, кои се неколку кратно повисоки од нашите пензии, може да си дозволат многу богат и спокоен живот во еколошки чист незагаден Охрид. Според неа, странските државјани како посебна категорија на купувачи има значителен придонес кон девизниот прилив во Република Македонија, бидејќи станува збор практично за странци кои инвестираат во државава како капитална инвестиција во недвижност. Од друга страна, тие имаат влијание и во странската туристичка потрошувачка, бидејќи дел од своите девизни приходи, без разлика дали се работи за плати или пензии, ги трошат во Македонија, бидејќи ги користат годишните одмори во Македонија или пак и ги живеат во нивните пензионерски дел од животот. Освен странците, голем е бројот и на наши иселеници, но и на странци кои што се сомешани бракови, во кои еден од брачните другари има потекло од Македонија, кои се одлучуваат да купат стан или куќа во старото градско јадро на Охрид. Голем број активности и проекти ќе реализира Националната установа Завод и музеј од Охрид. Неодамна обемната програма на ова установа беше одобрена од страна на Министерството за култура. Заводот за заштита на спомениците на културата и музеот Охрид ќе реализира обемна програма годинава, најави директорката на оваа национална установа Тања Паскали Бунташеска. И годинава продолжуваат активностите на археолошкиот локалитет Плаошник, каде ќе бидат застапени археолошките истражувања. Ќе бидат застапени археолошките истражувања, значи многу мал дел остана недоистражен и тоа е всушност она комуникација која што постои од портата па до објектите кои што се возобновуваат. Уште тој дел оваа година ќе се истражи и се продолжува со возобновување на објектите кои што моментално веќе се работат фасадите и сигурно ќе се отпочне и со интериерно уредување на објектите. Исто така ќе работиме и на археолошки истражувања. Оваа година на Горна порта продолжуваме со археолошките истражувања и ќе се работи на локалитетот Раица Манастириште во Љубаништа. Охридскиот завод и музеј во 2017-та ќе изведува конзерваторско-реставраторски работи на повеќе фасади на куќи во Охрид и Струга. Во Општина Струга ќе биде завршена конзервацијата на куќата на Љуба Блажеска, а ќе бидат завршени фасадите и покривната конструкција на галеријата Коджоман и куќата на Владо Малески. Исто така ќе се работи на повеќе фасади на територијата на Охрид. Во 2017-та ќе заврши конзервацијата на куќата на Коле Котуш. Ќе се работи на кровот и фасадата на куќата на Гинекови во самиот центар на Охрид, а ќе се работи на конзервацијата на куќите на Петанови и на Хаджиеви, кои се наоѓаат на улицата Димитар Влахов и представуваат значајни објекти од периодот помеѓу двете светски војни. Се продолжува со конзерваторско-реставраторски работи на живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга, како што кажав, која што се работи веќе околу 4 до 5 години и во ова година планираме комплетно да завршат сите конзерваторско-реставраторски работи.
Исто така ќе се работи и на конзервација на црквата Свети Богородица Заумска, што се однесува во поглед на конзервацијата на архитектурата. Оваа година ќе се заврши комплетно со конзервација на архитектурата, а ќе продолжиме и со конзерваторските работи на фреско живописот, така да се надеваме дека и овие конзерваторски работи ќе успееме да ги завршиме до крајот на оваа година и со тоа комплетно ќе бидат завршени сите конзерваторски работи и на овој вреден значаен споменик на културата. Министерството за култура прифати повеќе проекти од областа на музејската дејност на Охридскиот завод и музеј, како што се тековните одржување на предметите од разните депоа на оваа национална установа. Од областа на издавачката дејност годинава заводот и музејот Охрид ќе ги објави книгите Залив на коските, Праисториска палафитна населба на Охридското езеро и Пенелопа Праисториска палафитна населба на Охридското езеро. За 2017 се предвидени голем број изложби кои ќе започне со традиционална 27. Изложба на Заводот и музеј и ќе ги има во текот на летниот и есенскиот период. За реализација на изложбените активности веќе е саниран и соодветно осветлен просторот во приземјето на куќата на Робевци. Во делот на меѓународната соработка пак, по четврти пат годинава ќе биде организирана и летната меѓународна школа за архитектура. Охрид лежи на исклучително вредно културно богатство, но и натаму најпосетуваните објекти се Самуиловата тврдина и музејот на вода на локалитетот Залив на коските. Од Заводот за заштита на спомениците и музејот Охрид велат дека и годинава им нудат соработка на туристичките агенции и туристичките водичи, чија работа е да им го презентираат на туристите вредното културно наследство. Музеот на вода на локалитетот Градиште и Самуиловата тврдина се се уште најпосетуваните објекти во Охрид. Тоа го потврдува и директорката на Заводот за заштита на спомениците на културата и музеот Охрид Тања Паскали Бунташеска. Отворањето до денес музеј на вода го посетиле 370.000 посетители. Самуилова тврдина дури е попосетен објект во однос на музеј на вода, над 400.000 посетители од 2010-та до сега го имат посетено со оглед на тоа што се наоѓа во градското подрачје и што не е потребен специјален превоз за да се стигне до местото на посетеност. Директорката на Охридскиот завод и музеј вели дека е незадоволна од организацијата на туристичките агенции и водичи кои треба да ги носат гостите до исклучително вредните локалитети и објекти со кои изобилува градот, но и околината. Како и секоја година и оваа година веќе имам подпишано договори за соработка со туристички агенции, многу малку нудам соработка на сите агенции. Дури се дават и одредени попусти за поголеми групи, само да бидат што повеќе посетувани нашите објекти. Доаѓаат во комплексот Перивлепта, ја посетуваат црквата Свети Богородица Перивлепта, никој не влегува во галеријата на икони. Ако е нешто вредно што треба да се посети од нашите објекти, тоа е галеријата на икони. До сега само три охридски туристички агенции подпишале соработка со Заводот за заштита на спомениците на културата и музеот Охрид за да ги запознаваат туристите со исклучително вредното културно-историско богатство што го има градот. Новата зграда на Охридскиот театар се очекува да почне да се гради кон крајот на годината. Во неа ќе бидат сместени театарот, современа киносала, галерија и простории за актерите. Изградбата на новата зграда ќе представува почеток на нова традиција на театарскиот живот во градот. До крајот на годинава ќе започне првата фаза од изградбата на новиот театар во Охрид, соопшти директорот на Народниот театар Горан Стојановски. Во втората фаза влегува целосното опремување на новиот објект, додека во третата фаза е интериерното уредување на Центарот за култура. Во моментов, колку што сум јас запознаен, тече техничкиот диалог врз основа на проектната програма. Веројатно тоа е моментот каде што луѓето кои треба да аплицираат за главниот проект треба да прашува, така да очекувам и главниот и тендерот, веројатно да се пушти за некое брзо време. Предпоставувам дека 6 до 8 месеци им треба на луѓето да го изготват главниот проект. Мојата искрена желба е да почне да се работи на годинава, а веројатно најдоц на следната година, почетокот на следната година, значи тоа е известно. Новата зграда ќе има 4 ката со сите потребни и најсовремени механизми за сценско-техничко уредување, односно ќе се гради поврвно светско ниво. Нов објект, нова зграда, подразбира нова традиција и ново достоинство.
Сепак, самата зграда како зграда не го прави театарот, но луѓето мора негде да дојдат во некое место каде што се чувствуваат сериозно пријатно. Така да мислам, со создавањето на новата зграда, така па се прави нова традиција. Во основа така е почит кон граѓаните. Постојаниот објект во кој функционира Центарот за култура е изграден во 1952 година, додека новиот објект ќе се гради на сега постоечкиот простор Летна Бавча. Се изготвува нов закон за заштита на лични податоци според насоките на Европската Унија. Заштитата на личните податоци мора да претрпи комплетно редизајнирање во контекст на новите насоки на Европската Унија, а во пресред на новите предизвици кои доаѓаат од развојот на технологијата и интернетот. До крајот на оваа година ќе се изготви нов закон за заштита на личните податоци, а истовремено се предвидува и зајакнување на позицијата на офицерите за заштита на личните податоци, како и формирање на нови компании кои би можеле да даваат услуги на помалите стопански субјекти кои немаат капацитет да оформат служба за заштита на личните податоци. Една од најголемите новини е што е со закон наложено етаблирање на функцијата офицер за заштита на личните податоци кај компаниите кои се контролори, односно иматели на базите на податоци. Се посветува големо внимание на етаблирањето на тој вид на професија, каде што ќе се инсистира на нивната независност во рамките кај нивните работодавци и исто така ќе се отвори можност за да се појават специализирани компании за заштита на лични податоци кои ќе може да дават аутсорсинг услуги на помалите стопански субјекти кои немаат капацитети во своите рамки да оформат лице или служба за заштита на лични податоци. Јавната свест кај македонските граѓани, особено кај младата популација, е на високо ниво, оценуваат од Дирекцијата за заштита на личните податоци, за што зборува, и големиот број на представки за злоупотреба на личните податоци добиени неодамна од студенти на Машинскиот факултет, каде Дирекцијата за заштита на личните податоци изврши вонреден инспекциски надзор. Делот за сегнатите студенти поднесува барање за заштита на личните податоци, како што веќе информиравме, веднаш ги превзедовме сите мерки, спроведен е вонреден инспекцијски надзор, кој е во завршна фаза. Меѓутоа, додека траеше надзорот, се она што е алатка на законот во дел на санирање на настанатите штети веќе е превземено по наши насоки од страна на Машинскиот факултет. Сега останува сите засегнати студенти да ги известиме со нашите наоди, понатака тие може да си парат одредени права во граѓанските постапки пред судовите во Република Македонија. Во однос на заштитата на личните податоци, Македонија предничи во регионални рамки, но потребно е надградување на системот и постојано следење на промените кои што ги носи технологијата. Сдруженијето на Србите од Охрид Коштана и оваа година го одбележа празникот Свети Сава. Овој ден традиционално се одбележа со сечење на славската погача и пригодна културно-забавна програма. Денешниот ден е неработен ден за граѓаните припадници на Српската заедница во Република Македонија. Во организација на Српско-македонското здружение Коштана од Охрид беше прославен празникот Свети Сава, денот на Српската заедница во Република Македонија. Сдруженијето оваа година го одбележа празникот по 10-ти пат. Ние, Сдруженијето на Србите во Охрид, Сдруженијето Коштана, по 10-ти пат јубиларно го прословаме празник Свети Сава, како слава на нашето сдружение. Свети Сава е голем светец, меѓутоа малце повеќе важно се дава на Свети Сава кај нас во Србија, затоа што е Свети Сава изградил првата црква, е прв архиепископ во Србија, Печка патриаршија е прва, тој го ширил православијето во Србија, тој е еден од поголемите светци, тој е дарежлив, мудар и праведен светец. Празникот се одбележа со традиционално осветување на колач и пченица, како и богата трпеза. Повеќе 10-та година, еве како Сдруженијето Коштана од Охрид, односно Српско Сдружение Коштана од Охрид, си слави еден јубилеј, 10 години од нивното основање. А веќе 8 или 9-та година, каде што јас како свештеник од Македонската православна црква доаѓам овде да го извршам црковниот обред, односно благословувањето на славскиот колач.
И при ова прилика би сакал да му го честитам празникот на сите Срби овде кои што живеат, посебно конкретно во Охрид. Свети Сава е првиот српски архиепископ, бил син на великиот жупан Стефан Немања. Ги презрел богатството, почестите и царското достоинство и се замонашил на Света Гора. Неговиот пример подоцна го следи и татко му, кој во монаштвото ќе го добие името Симеон. Свети Сава се упокоил во 1236 година. Председателот на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов, по повод празникот Свети Сава, упати честитка до представниците на Српската заедница во Република Македонија. Во честитката од председателот Иванов се вели. Дозволете ми, во моје и во името на сите граѓани на Република Македонија да ви го честитам празникот Свети Сава. Прославата на денот на првиот српски архиепископ е можност да се присетиме на делото и на учењето на овој просветител и државник кој што има големо значење за развојот на српската, но и за негувањето и за ширењето на христијанската мисла во овие простори. Република Македонија е пример на овие простори како се почитуваат и како се прифаќаат етничките заедници, вклучително и српската. Српската заедница во Република Македонија и македонската заедница во Република Србија се гарант за добрите односи меѓу двете пријателски држави. Тие се лојални граѓани на своите држави и посветени родољуби на своите народи кои што придонесуваат за развојот и за квалитетот на односите меѓу двете држави. Република Македонија и Република Србија има долга историска и културна традиција која не може да биде нарушена поради различни ставови по некое прашање. Изминативе години ни покажаа дека онаму каде што постојат различни ставови и мислења, истите треба да ги решиме по пат на диалог. Уште еднаш, честитајќи ви го празникот, сакам да ве уверам дека и во иднина ќе продолжиме да ги негуваме меѓусебните односи во духот на добрососедството и блиската соработка меѓу двата народи. На сите граѓани кои што го празнуваат Свети Сава како домашна слава, им посакувам добро здравје и берикетна година. За многу години празникот, се вели во честитката на председателот Ѓорѓе Иванов. Градоначалникот Никола Бакрачевски испрати честитка по повод 27. јануари, денот на Српската заедница во Република Македонија и празникот Свети Сава. Во честитката од градоначалникот се вели. На нашите сограѓани, припадници на Српската заедница, најискрено им го честитам денот на првиот српски архиепископ Свети Сава, кој што се прославува секаде каде што живеат Срби. Посакувам празникот да го поминат во пријатна атмосфера со пораки за мир, среќа и благосостојба. Српската заедница во Охрид е нераскинлив дел од нашата заедница во која што сите се стремиме за соживот и меѓусебно почитување, со што дадовме придонес во напорите за развој и просперитет на нашиот древен град. Во тој дух го почитуваме вашето чествување на Свети Сава, кој за српскиот народ е непресушен извор на вера, надеж и љубов кон Бога, кон себе и кон блиските, духовна крепост и патокас кон и нината исполнета со слобода, хуманизам, благодет и напредок. Живејќи во свет кој што упатува на почитување на културни и јазични вредности, на разни етнички заедници, сакаме да го искажеме нашето задоволство што вие сте биле и сте дел од процесите за градење на подобра заедничка иднина. Стои во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски. Во Охрид денеска се одржа регионална дебата на која беа презентирани резултатите од анализата за постоечките практики на консултација со граѓаните во процесот на креирање политики на локално ниво. Дебатата ја организираа Локалната агенција за развој од Струга и Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип во рамките на проектот за јакнување на партиципативната демократија. Граѓаните се информирани и знаат што работи општината, меѓутоа кога станува збор за консултација и нивно вклучување во процесот на креирање на јавни политики и процесот на донесување одлуки, тогаш резултатите не се задоволителни, покажува истражувањето од анализата за постоечките практики на консултација со граѓаните во процесот на креирање политики на локално ниво. Тоа според Невенка Лонгурова-Гирова, извршен директор на Фондацијата за развој на локалната заедница Штип, значи дека треба да се работи повеќе на тие прашања за да може да се овозможи ефективно учество на граѓаните. Анкетата покажа дека граѓаните генерално
и се заинтересирани да заземат учество, да дадат своји предлози и идеи, меѓутоа, за жал, многу од нив се обесхрабрени од тоа, заради тоа што најчесто, барем до сега, на голем дел од нив, значи не на сите, секако дека има позитивни примери, на голем дел од нив, нивните предлози или не биле усвоени, или воопшто не биле земени во предвид, без никакво образложение, односно повратна информација зашто е тоа така. Генерален впечаток е дека општините имаат еднаков пристап кон сите граѓани, вели Лонгурова Гирова, и додава дека граѓаните најчесто преферираат директна комуникација со општините, меѓутоа кога станува збор за некои специфични прашања, тогаш резултатите се поинакви. Голем број од младите сакаат повеќе да бидат информирани преку нивната веб страна, Facebook профил и така натаму, додека истите методи не можеме да ги примениме за да ги информираме на некој начин еве постарите лица и така натаму. Од тие причини потребно е да се направат механизми кои што се соодветни за проблемот или прашањето кое што сакаме да го решиме, но исто така потребно е малку поредовна консултација и за некои прашања со кои што општините немаат законска обврска да организираат јавна расправа, но на некој начин имаат морална да ги консултираат граѓаните, да го слушнат и нивното мислење и нивните предлози и идеи да ги земат во предвид при креирањето на нивните политики. Инаку денеска во Охрид се одржа регионална дебата на која беа презентирани резултатите од анализата за постоечките практики на консултација со граѓаните во процесот на креирање политики на локално ниво. Дебатата ја организира Локалната агенција за развој од Струга и Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип во рамките на проектот за јакнување на партиципативната демократија. Во дневникот на УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на УДВА ви посакува пријатен ден.